За многу години е насловот на концертот на фолклорниот ансамбал Кочани, кој секоја година се одржуваше пред Нова година, а веќе две години се одржува за време на божикните празнувања. Така ќе биде и оваа година, кога концертот е закажан за 12 јануари, недела, во 19 часот во Центарот за култура Бели Мугри. На концертот ќе настапат сите фолклорни групи во состав на ансамблот, од најмалите па се до рекреативната група Играорци. Публиката ќе има можност да ги види веќе познатите ора, кои ги играат играорците, но и градски и охридски игри. На концертот ќе биде промовирано и орото Оровички собор, ора и песни од Радовишко поле и Радовишки шоплук. Станува збор за нова сценска адаптација која што ансамблот ја подготви за овој концерт, а за тоа се погрижија кореографите Ристе Ѓоргиев и Јана Николова, кои во последните неколку години внесоа свежина во ансамблот со поставување и изучување нова кореографија и ора. Новина на овој концерт е и тоа што песните и ората нема да се играат на плејбек, туку ќе бидат свирени во живо од оркестарот на ансамблот Кочани. Гости на концертот ќе бидат членовите на фолклорното студио Етнос од Скопје. Билетите изнесуваат 100 денари, а може да се купат во петок и сабота од 19 до 21 часот во Мултикултурниот центар Ленин, а в недела на врата пред почетокот на концертот во Центарот за култура Бели Мугри.